Малтретирањето во училиштето, на улица, може да остави трајни последици врз психата на децата. Современото време, социјалните мрежи придонесува така наречениот булинг денеска да добие такви размери со кои тешко се справува општеството. Дали сте свесни дека и вашето дете може да биде жртва на булинг или пак да врши булинг? Како сето тоа да го препознаете? Тој термин е меѓународно признаен каде што се означува насилство на деца врз други деца. Прашањето е до професорите кои што кога на час ќе увидат некое омаловажување, не го запираат тоа. Се смеа заедно со учениците. И затоа ве молам, дајте ни до значење дека постоите и дека сте тука за нас. Многу е важно да се почне со едукација на децата од рана возраст, затоа што во градинките децата можат да научат што е булинг. Малтретирање на основа на физичкиот изглед, облеката, етничка или верска припадност, социјалниот статус се најчеста цел на извршителите на булинг. Тој термин е меѓународно признаен каде што се означува насилство на деца врз други деца. За прв пат се појавил од шведскиот психолог Олвеус, кој тој на тоа укажувал дека тоа е кога едно дете или млада особа наговара друга особа да игнорира некого или пак едноставно да го изоставува. Повредите не се само физички, туку тие може да бидат воедно и емоционални. Исто така има два вида на булинг, директен булинг или индиректен. Директниот булинг е оној кога лицето, значи детето едноставно е физички нападнато преку насилство. Исто така може да биде или нарекувано со поградни имиња, да биде едноставно да му бидат одземани на пари или други материјални средства, или пак да се тера тоа дете, односно жртвата на булингот да се тера да извршува работи во име на другото дете кој го врши самиот булинг. Додека пак индиректен булинг е она каде што детето е изоставено, не го дружат, едноставно на страна, изолирано од сите, прима голем број на критики. Тука имаме и сајбербулинг. Сајбербулингот ни е преку електронските комуникации, каде што може да има SMS булинг. Тоа е преку испраќање на пораки со заканувачка содржина, или пак MSN булинг, тоа е преку интернетот со објавување на лажни слики или пораки. Вака накратко изгледа дефиницијата за булинг. Мојата потрага продолжи на една трибина, каде институциите имаа што да слушнат. Прашањето е до професорите кои што кога на час ќе увидат некое омаловажување, не го запираат тоа. Се смеа заедно со учениците. Прашањето е до институциите кои што очигледно на нас не направиле да се чувствуваме доволно комфортно за да ви се обратиме. И затоа ве молам, дајте ни до значење дека постоите и дека сте тука за нас. Затоа што ние немаме до знаење дека сте тука за нас. Ние цело време имаме чувство дека системот работи против нас. Ние сакаме да сме дел од системот. Ние сме системот. Булингот и соочувањето со булингот не завршува. Мислам дека е процес кој што трае цел живот, меѓутоа учиш да стануваш, како да станеш отпорен. Мене булингот на поголеми екстреми ми започна во основно во 6-то деление. Добивав закани од типот на ако не ги даш парите, кога ќе ти ги ископаме очите и некои такви ствари, што навистина беа невкусни, бидејќи бев 6-то, а тие беа 8-ма, сегаш на 9-то. Најпрво не се обратив на мајка ми, всушност како што се сеќавам, таа ми се обрати на мене, бидејќи вида дека има некои, не знам, разлики во моето однесување, бев поповлечена. И многу ја молев да не се обрати на класната, бидејќи знаев дека од тоа ќе настане поголемо насилство, малтретирање и настана. Мајка ми се обрати, сакајќи да ме заштити нормално. И мојата класна зборувала со нивната класна зборувала со нив. И потоа тие дојдоа да ми се извинат, меѓутоа по ходници почна муабети кои еве ова со мајка и што збори, што се жали кај мајка и. И после од
Од тоа произлегува, не знам, исмејувања и различни ствари поврзани со мојот изглед. Нешто што многу мене ми пречеше беше што никој не застана од другарите на моја страна. Дури моите тогашни другарки беа како николе ова што го прават не е насилство што ти е на тебе. Не знам, глупости, ај не се трипај. Овде лесно заклучувам дека се може да почне како една обична детска шега, но докаде може да стасе? Нема оправдување за изговорот тие се деца си игра, затоа што многу често од наводна детска игра многу често се случуваат и вербални и физички инциденти, дури има и организирани тепачки каде што децата снимаат и тоа го дисеминираат, го споделуваат во јавноста и дополнително жртвата ја виктимизираат, со тоа што многу е важно да не прават децата од тоа сензација или шоу, а уште помалце пак медиумите. Многу е битно децата да знаат како се чувствува детето кој е жртва и како да му помогнат на детето да не се најде во таква ситуација. А наставниците имаат таа благородна задача и улога на децата да им објаснат што се може едно дете да биде повредено. Токму затоа одевме со кампањата и зборовите повредуваат сите можни зборови изразени во една тупаница. Вербална, изразена со говор, може толку силно да погодат некое дете да навистина тој биде дури удрен многу посилно од физичкиот удар. Но што од тоа може да произлезе како последица врз развојот на децата? Било да се од духовни, социјални, когнитивни, бихевиорални или телесни. Како телесни последици може да бидат оштетување на некои ткива, оштетување на сетилните органи. Може да дојде до одредени модрици и секотини или изгореници. Како психофизиолошки, пак тука спаѓаат ноќно мокрење од страв, нередовно спиење, нередовна столица или пак кога детето спие или да има постојано да сонува кошмари, може да има забрзано чукање на срцето, аритмија или пак повишен шекер во крвта. Како емоционални, тука не спаѓаат тагата, гневот, бесот, осамостојувањето, едноставно детето се изолира од другите или се отрга од сите, запаѓа во една фаза така наречена депресија. Во едно друго, како крајни или социјални, детето крајно се изолира, не сака да зборува на таа тема и да биде во контакт со другите деца, не сака да зборува, најчесто не зборува за таа тема, поради тоа што се плаши дека ако каже, може би да го наречат кукавица или пак повторно да му се исмејуваат. Децата не само што долготрајно почнуваат да земаат дроги и да го наоѓаат спасот во тоа, туку најчесто може да дојде и до ситуација каде што децата на крај извршуваат самоубиство, односно си го земаат својот живот поради тоа што не успеваат да се справат со тоа и да продолжат да живеат со самото тоа. Имаат една сосем друга слика за себе од причина што другите им кажуваат и постојано ги малтретираат. Булингот воедно се нарекува и врсничко насилство, но во кој период од животот се појавува и кого се опфаќа? На почеток почнува од 10 до 12 години, почнува да се врши булингот, а потоа може сето тоа да премине и понатаму во средното образование, доколку детето едноставно си е затворено и продолжи влие и не успе да се справи со самиот булинг. Тоа најчесто може да бидат и девојчиња поради тоа што се, како што знаеме, физички послаби, но може да бидат и деца кои се физички слаби, ниски, помали или пак во друга крајност деца кои се со поголема телесна тежина. Воедно најчесто и се врши врз оние деца кои се осамени, кои се едноставно уплашени, не се во толкава често комуникација и интеракција со другите деца, може би имале претходно некое лошо искуство каде што биле малтретирани, или пак најчести ситуации каде што децата се од друг социоекономски статус. Оваа психолошка анализа ми открива дека проблемот кој денеска се дефинира булинг и не е така наивен. Тоа пак е сосема доволен мотив да продолжам во потрагата по последиците од лошиот збор. Социјалните медиуми се простор кој веројатно денеска е отворено поле. Самиот сајбербулинг, како и секој булинг, може да биде и од физички, и од психички карактер, може да биде и насилен и ненасилен, но многу често може да биде тешко приметлив, особено кога говориме за децата. Самите креатори, сопственици и менаџери на социјалните медиуми, меѓутоа и на онлайн платформите генерално, работат интензивно за развивање и за градење на мрежа на заштита на децата на интернет. Тоа го прават од причина што сакаат да направат се за да
ги задржат корисниците на тие социјални медиуми, но едно е многу важно да се каже, тоа никогаш нема да се измени, независно каде дотиде општеството. Улогата на родителите, улогата на возрастните секогаш ќе биде примар. Не постои замена за улогата која што возрастните и пред се родителите може да ја направат во едукацијата на децата, почнувајќи од најрана возраст. Често она што го говориме, како што имаме свест, веќе изградено дека детето мора да го научиме во кој круг смее да трча, да игра и до каде смее да оди. Како што мораме детето да го научиме, да ги почитува сообраќајните знаци, кога е црвено на семафор, каде е пешачки премин и така натаму, веќе е време да сватиме дека и дигиталната писменост или репутацијата, онлайн репутацијата мора да ја градиме кај децата од мали нози. Тука се битни две работи. Првото е дека секој родител и возрастен е рол модел, е пример за детето. И второто е дека секој возрастен или родител мора да знае многу повеќе за да може да го едуцира и воведе детето во онлайн светот кој што е се поголема реалност, особено за новите генерации. Клучно е да сватиме дека мора да направиме се за да децата ги превенираме од ваквите случувања, за да ги едуцираме и да им објасниме дека она што е онлайн простор е еднакво со она што е така наречено секојдневие, бидејќи има голем број од луѓето, меѓутоа особено деца, кои што сметаат дека се други личности заштитени во онлайн просторот и тоа е нешто кое што не треба да го дозволиме. Вината никогаш не е на децата, тие го копираат, го учат или осознаваат поведението од своите родители и повозрастните. Како сме ги научиле, така ќе се однесуваат. Она што е многу важно е препознавањето. Да, родители, внимавајте, не е се детска игра. Детето нема да сака повеќе да оди во училиште, едноставно ќе наоѓа постојано изговори за како да не оди во училиште, ќе почне веќе да се јавува кај него една, како што спомнавме претходна изолација, нема да сака веќе да ги игра истите игри и нема да сака да оди на места каде што можеби порано некога сакало да оди. Може исто така да створи агресивен однос спрема другите деца, спрема самиот себе, а воедно и да го смени однесувањето спрема родителите. Многу често знаат, многу често тоа се вадат на тоа, па тоа е нивна детска игра, па знаете, они се деца, се однесуваат така, ама они претходно си играле така, не дошло до таква ситуација да се случи нешто. Многу голем проблем е што родителите си ги оправдуваат своите деца и ги оправдуваат нивните постапки и ставови. Здраво, јас сум Маријан. Повели се. Имам завршена гимназија во Орца Николов и таму бев изложена на булинг по долго време. Како настана тој процес на малтретирање од страна на твоите врсници? Во рамки на мојата генерација бев една од трите ученици што дојде од истото основна школа, значи не познавав скоро никој и имав пријатели во рамки на класот и во рамки на генерацијата што ги стекнав подоцна. Но од друга страна имаше деца што веќе познаваа многу луѓе и во рамки на класот и во рамки на генерацијата и имаше најверојатно нешто што им сметаше за мене и сака да ме задеваат. И најчесто тоа беа коментари што се однесува на не знам на како изгледам, како сум облечена, дали сум нашминкана. Потоа има измислено некаков си прекар, па во групен чет го користеа прекарот кој демек јас не го знам и збореа за мене. Или на екскурзија се случувало да пеат некакви си песни со тој прекар што се однесува на мене. Тоа беше како организирано од повеќе луѓе се приклучија на тој процес против... Да, не знам како, ама имаше неколку 5-6 души во класот што се дружеа меѓу себе и има нешто против мене или само сака да се забавуваат и да Тоа беа машки генерално или машки и женски? Повеќе беа машки. Како влијаеше тоа на тебе? Па не можев да сватам зошто го прават тоа, а ме повредуваше, например, се имам враќано дома, не знам, сум плачала, со моите сум разговарала и единствениот совет ми бил дека игнорирај ги. Интересно е дека јас сум имала 15-16 години кога ми се случувало тоа, дока 18-19 не сум била свесна дека имам јас некаква последица. Во тој период некој сватив дека јас уствари не сметам дека сум еднакво вредна како другите, дека не заслужувам внимание и љубов како другите и
понатаму се случува кога сум имала можност за некоја практична работа, значи во професионална средина, многу ситници да ги сваќам на лична база и на сето тоа имам работено. Битно е нели да се освести. Те прашам уште нешто многу лично, не мора да одговориш ако не сакаш. Си размислувала да посегнеш по сопственото здравје од немоѓу да... Па не, да се да срека. Ама мислам дека се должи на тоа што сум го освестила тоа и сум имала кој да ми помогне кога сум го освестила да работам на себе, да не знам, да престанам да ги сваќам работите лично или да знам дека луѓето дека вредам колку другите и дека заслужувам љубов и внимание и се тоа. И така што не било, најверојатно имам една депресивна епизода, ама не било со Не било нешто страшно. Едно интересно морам да го споделам. 5 години негде откако сум била изложена на булинг, бев на една, да ја нарекла коучинг сесија и требаше да се навратам на настан од тој период. И се навратив на настан кај што влегувам во автобус. И на крајот на автобусот има деца што не ги гледам, не ги познавам и не ме познаваат, ама само што влегов и не ни можат да ме видат дека сум влезена во автобусот и само што влегов и они почнаа да се смеат и јас мислев дека ми се смеат на мене иако не можат ни да ме видат. И кога 5 години покасно се навратив на ситуацијата и можев да почувствувам страф и срам како што било пред 5 години, така што останува тоа, не треба да се работи на тоа. Пријавуваше во кај класниот ракодител, кај наставниците, кај педагозите у школото, кај... Кога размислував спремајќи пред емисијава, ми текна дека има еден наврат во основно кај што не сум била изложена долго, ама инцидентно се случувало да бидам изложена. Еднаш имам пријавено и ништо не се случи околу тоа. И можеби тоа ме обесхрабрило воопшто да пријавам, зашто не сум сметала дека тоа ќе ми помогне. Или можеби сум се плашала дека повеќе ќе придонесе за дополнително малтретирање. Да. Мислам дека дури и децата што го правеа тоа не беа свесни што уствари прават, туку само им беше интересно да се подсмеваат или да се закачаат, а и јас не бев свесна колку е сериозно, зашто да било физичко насилство, мене ќе ме болела повредата, ке сум имала некоја не знам. Денеска ги познаваш ти деца, сте ги видел на изградот, сте правеле муабет, сте разговарале, некој сте се поздравиле? Сум ги видела и најчесто ми е така непријатно што ги гледам, не се поздравуваме нормално. И така само ги игнорираш. И користат истите епитети како те видат негде денеска? Не. Моника од жртва денеска е борец против булингот. Родителите треба да бидат свесни дека се ова најчесто се случува во периодот од денот кога децата се најмногу заедно. Ако е тоа така, тогаш сакав да дознам која е улогата на образовниот систем, зошто и како тоа се случува онаму, каде што децата треба да ги стекнат и воспитните карактеристики на својата личност. Време е за нови одговори. Училиштата, еве, вашето училиште, наставниците, препознавате ли во школото дали се случува такви работи? Како реагирате? Се едуцираат ли, ги едуцирате ли учениците? За среќа наша, значи за наше добро, ние поодамна работиме, имаме соработка со повеќе организации, а пред се со Детската амбасада Медјашик. Имаме доста време поминато во тие обуки и мислам дека до сега, ако не сме меѓу првите училишта, сме тука меѓу најдобрите во однос на се она што значи обука и дообука. Зборувате ли на часовите за тоа? Да. Да, од и програмата веќе со такво нешто не ангажира. Кога зборуваме? Ние по програмава имаме три, би рекол, главни столбови. Сега имаме по информатика. ИКТ мора да се примени. Процентуално е зацртана во нашите програми. Сега зошто или пак што споје тоа? Поаѓајќи од точката дека денеска живееме во едно дигитално време и сајбербулингот е меѓу најсилните и најможните со говор на омраза, тука
доста работиме и доста имаме успеано во Како тоа. реагираат децата кога ќе зборувате? Дали тие сваќаат дека тоа што, например, можеби како детска игра го прават, всушност може да постави трајни последици врз некој дете? Интересно е, на почетокот кога почнав веќе со ваквите нешта, со ваквите теми да се отвараме, не беа доволно свесни дека со еден мал збор ние можеме да потикнеме и многу повеќе да вовлечеме многу повеќе луѓе и не знам со повеќе би рекол последици. Но од година во година, би рекол од ден на ден, тоа веќе се менува и напредуваме кон тоа. Самите ученици веќе одржуваат работилници, тоа е нешто прекрасно. Имало случаи на булинг овде во школа? Јас не можам да речам дека нема. Оти сепак сме имале ние и такви случаи кога поплаки, нели, овој вака или оној онак. Но со што би се фалеле? Овие три години наназад во внатрешноста на нашиот објект буквално не сме имале никогаш никаков конфликт. Тоа може да се спречи само со превентива, со едукација на децата? Јас мислам дека да. Да, пред се ако почесто и секој наставник, секој родител и секој ученик тоа го прифаќа како нешто навистина сериозно и внимава во тоа и веќе мисли и пак нешто ќе направи за да се тоа спречи, поаѓајќи од себе си, сигурно ќе влијае и кај други. Булинг на етничка основа? Сега за сега кај нас не, затоа што ние веќе сме само посебна школа? Да, посебно училиште. Порано нашето училиште беше заедно со Никола Карев, но сега не сме заедно, сами сме. Така да такви појави не сме. А зборувате на школата за потребата од етничко почитување на деца? Се зборува. Секој од кажав три столба, значи ИКТ, па и во меѓуетничка интеграција, и тоа е еден од столбовите во нашите програми. Скоро секој наставник кај што ќе може, а пред се на класен час тоа мора да го имаме. Одговорите кои ги добивам се повеќе ме наведуваат на тоа дека проблемот може да предизвика сериозни последици. Дознав дека и формите се различни. Она што се уште ми недостасува е дали се може да почне како една детска игра која подоцна се трансформира во процес кој ретко се препознава. Да, како всушност родителите тоа го препознаваат и во кој степен од проблемот дознаваат. Пред крајот, една работа е сосема сигурна. За ова мора да продолжи да се зборува. Овде издвојувам неколку пораки за кои вреди да се размислува како мал обид за превентива. In terms of bullying, it's much more complicated than just having a project in a school. There are three things we need to do to stop bullying. The first thing is we need to address violence in the home because we suspect that violence in school is the result of problems in the home. So right now we have a huge campaign on parenting which is trying to make parents aware of the impact of violence on the social and emotional development of children and to promote positive parenting. The second thing that needs to happen is to improve the performance of the education system overall, because the education system, as you know, has a number of challenges. So we're supporting the government to improve overall quality in the way that schools are managed and led, the way that competencies are defined, and ensuring that children start to learn at 3, not 6, so that all children have a place in preschool. The third thing that needs to happen is we need to have teachers and schools understand that there's no place for violence in the school, that children must be protected from violence and bullying in school. It's the primary responsibility of the teacher and the head teacher when children are in the school, and if they are bullied or victimized in the school and not protected, that's a human rights violation. Децата се повеќе се охрабрени и говорат за врсничкото насилство, го препознаваат и го пријавуваат. Многу е важно да се почне со едукација на децата од рана возраст, затоа што во градинките децата можат да научат што е булинг, кои зборови децата може да ги повредат,
како да се справат со тоа, кому да пријават и од кого може да очекуваат поддршка. Во училиштата да се вработат психолози и педагози кои се специјално обучени и знаат како да работат со тие деца, да знаат како да го спречат самиот булинг, доколку веќе настана да ги познаат и симптомите. Мене ми е јасно и на сите ни е јасно дека кај нас говориме за училишта во кои што главна тема е дали има доволно сапун, дали има доволно креди, дали има пари за грејење и за превоз. Меѓутоа нема втора шанса. А ако оваа тема не ја ставиме на висок степен, на дневен ред, во самите училишта, во советите на родители, во Министерството за образование, враќање назад за овие изидните генерации ќе нема. Младите не се само на младите се сегашност на земјата. Иако ми е тоа јасно, морам да потенцирам дека ако порано или средновековен патриотизам било од кога ќе се испијат неколку чашки алкохол, да се пеат патриотски песни или да се има борба за татковината, ако традиционален патриотизам е она што се нарекува дека сите треба да плаќаме даноци, модерен, дигитален патриотизам е во ова денешно време. Дигитално време да посветиме 2 пати или 3 пати повеќе време на нашите деца и да ги воведеме во она што се нарекува дигитален свет. Како ќе го направиме тоа ако не почнеме од себе, ако не почнеме да се едуцираме самите на оваа тема и навистина да бидеме оној пример кој што ќе изгради здраво општество. Колку побрзо се отстрани, толку помали ќе бидат последиците врз интеграцијата на децата. Родители, обрнете внимание и помогнете им на своите деца да застанат на иста страна. Се гледаме следната недела.